Денес со воена свеченост го одбележуваме Денот на артилерискиот баталјон, како единица која што ги продолжува традициите на поранешниот Втор мешовит артилериски полк, на денот кога, всушност, со указ на претседателот по осамостојувањето на Република Македонија и формирањето на армијата на Република Македонија е формирана првата артилериска единица во армијата. Со гордост, со задоволство можам да констатирам дека артилерискиот баталјон е една од најдобрите единици од составот на Првата механизирана пешадиска бригада. Во изминатата година, впрочем, како и изминатите години, бележи многу успеси, а кај нив, како што е познато, не може да има никаква импровизација, нивните успеси се видливи и онака како што ја демонстрираат огнената моќ со прецизност, брзина и високо професионална работа, така и ги нижат успесите. Можам да кажам дека исто така сме задоволни од соработката со локалната самоуправа, со цивилното население и ќе се трудиме и понатаму, како и со сите останати единици, така и со артилерискиот баталјон и понатаму да го градиме рејтингот и угледот на армијата на Република Македонија кај граѓаните на Република Македонија. Денес прославуваме Ден на артилерискиот баталјон, единица која што претставува огромна огнена моќ во составот на Првата механизирана пешадиска бригада и горди сме што можеме да се пофалиме со тоа. Секако овде покрај нашите војнички обврски, тука имаме и големи соработки со локалната самоуправа и со градот Прилеп во целина, односно со и јавниот и бизнис, односно приватен сектор.